Поречкиот клуб Балканец на државното првенство во борење за кадети постигна одлични резултати, освојувајќи три први места, две втори и пет трети места, додека во екипна конкуренција првото место и припадна на Лирија, второто на Балканец и третото место го освои Бучим. На државното првенство во пинг-понг за младинци, пинг-понкарите на Универзитетот Гоце Делчев го освоија првото место, додека второто и третото место и припаднаа на Младост Прилеп и Куманово од Куманово. Покрај државното првенство, пинг-понкарите на Универзитетот Гоце Делчев учествуваа и на меѓународниот турнир во Битола, каде што Петар Костовски по одлична игра беше поразен во полуфиналето. Во четвртото коло од Боксерската лига на Македонија, Пинк Пантер се претстави со тројца боксери во една уволна и две официјални борби. Во уволната борба Горас Пешевски забележа победа, додека во официјалните борби за кадети Роберто Ристовски доживеа пораз, а пак Дејан Панев во категорија сениори до 75 килограми забележа триумф. Со идентичен резултат 1:0 Кожух славеше и на вториот натпревар со екипата на Вардар Неготино, со што се обезбеди второлигашки статус. Покрај Кожух, патник во втората лига и екипата на Младост Царев Двор. Фудбалерите на Академијата Постолов Пандев, дечиња родени 2004 година, го освоија првото место на завршниот турнир на детските лиги во организација на Фудбалската федерација на Македонија. Овие дечиња денес беа на прием кај градоначалникот на Штип, Илчо Захариев. Пофалби до Постолов затоа што и тренерите нормално кои работат со него, затоа што приметив дека сите оние 200 деца кои се во таа школа на вистина се на правиот пат. Патот до финалето бил на вистина тежок. Во четвртфиналето Академијата Постолов Пандев славела со резултат 4:1 против екипата на Лига Битола од Битола, додека во полуфиналето штипјани славеле против Вардар со резултат 1:0. За тоа дека фудбалот во Штип се движи во добра насока, зборува и фактот што во финалето се сретнале две штипски екипи. Во финалето се сретнавме со екипата на фудбалскиот клуб Брегалница, кој ние бевме поуспешни и победивме на пенали. Покрај одличната колективна игра, од редовите на Академијата Постолов Пандев беше избран и најдобриот стрелец, воедно и најдобар играч на турнирот, Стефан Стефанов. Ја на овој турнир во Скопје земав за најдобар стрелец. Покрај Стефан, за најдобар голман на турнирот беше избран Андреј Манев. И јас ќе го претставам мојот голмански тренер кој што се вика Кристијан Костов, тој ме тренира, многу е добар.